шо знам више. За неполни два дена се наполнија за 50% болничките одделенија предвидени за ковид пациентите на кожната клиника и клиниката за неврологија. Пациенти чекаат гастроклиниката за нефрологија и ревматологија. Во болницата ГОП 8 септември ќе се отвара одделение и капацитетите, што може да ги издржи болницата е 100 пациенти со COVID-19. Во оваа болница сега има 79, а на инфективната 158 пациенти. Во Струмица и Куманово нема ниту едно слободно место на инфективните одделенија. На интерните клиники направени се тимови во кои што тимови секогаш се присутни и пулмолози. Значи лекарите интернисти и дерматолози и невролози во своите тимови имаат пулмолози кои што им помагаат во дефинирање на пристапотерапијата и така натаму. Значи целокупниот кадар на интернисти, тоа се близу стотина лекари, се поддржани од своите колеги пулмолози. Насекаде во сите институции, не само тука. Повеста за последната завршна фаза на вакцината за коронавирусот. Министерот објасни дека откако ќе ја добијат фармацевските фирми дозволата за употреба на вакцините по COVAX механизмот, вакцината ќе биде рамномерно распределена на сите земји кои учествуваат во тој механизам. И втората компанија после AstraZeneca и компанијата Pfizer аплицираше да добие дозвола за употреба во Европската агенција за лекови. Вообичаено тоа е процедура која што трае неколку месеци. Значи кога ќе завршат сите клинички фази на испитувањето, почнува административната процедура. Верувам дека ќе дадат одобрување по таа така наречена ургентна постапка и дека некаде до нова година, такви се очекувањата, ќе добие дозвола и двете вакцини да бидат дистрибуирани. Расте бројот на закажани ковид бесплатни брзи тестови преку матичните лекари. За еден ден 250 граѓани биле тестирани на 6 пункта во поликлиниките. Тестирањето оди на 5 минути. Како тимовите ќе се увежбуваат, може и да го скратиме времето, значи да го зголемиме бројот на тестови. За оваа недела се предвидени 1000 тестови добивме, меѓутоа веќе во среда четврток ќе добиеме уште една количина од Министерството за здравство. Министерот за здравство Филипче на прашањето зошто се уште има висока смртност, објасни дека бројот на смртни случаи расте на светско ниво. Во Македонија се прават анализи дали починатите биле претходно со други заболувања, зошто млади луѓе починаа и во која фаза од заразата биле хоспитализирани.